Добар ден, почитувани. Ова е најновата Телма амбуланта. Трансплантацијата на срце е сложен хируршки зафат со кој срцето на болниот се заменува со здраво срце од соодветен донор. Станува збор за навистина комплексна медицинска процедура со која се овозможува пресаденото срце да биде прифатено од телото и нормално да функционира. Дали секој пациент со инсуфициенција на срцето е кандидат за трансплантација на срце? Како изгледа операцијата, кој се може да биде донор? Ке ни појасни професор доктор Сашко Јовев, кардиохирург од Универзитетската државна клиника за кардиохирургија. Во студиото ќе слушнете и приказна на трансплантиран пациент. Тој ќе зборува за новиот живот со туѓо срце. Роберт Димовски ќе ни биде исто така гостин во студиото. Ќе погледнете блок реклами, а веднаш потоа започува денешната Телма амбуланта. За трансплантацијата на срце денеска зборуваме со професор доктор Сашко Јовев, кардиохирург од Универзитетската клиника за државна кардиохирургија во Скопје. Професоре, добар ден. Добар ден. Исто така тука е Роберт Тимовски, трансплантиран пациент пред 4,5 месеци. Колку дена рековте? 134 дена. Пред 134 дена. Добре ни дојдовте и вие во студиото на Телма и ви благодарам за гостувањето. И благодарам за поканата. Професоре, која е најчестата причина кај возрастните пациенти за откажување на функцијата на срцето? Така, за откажување на функцијата на срцето има многу причини, нели? Во принцип, нели, ги трансплантираме или вршиме трансплантација кај оние пациенти кои што имаат терминална срцева слабост или end-stage heart disease, терминална срцева слабост. Терминална срцева слабост значи дека очекуваното животно доба е помало од 1 година и терминална срцева слабост значи, покрај сите параметри со кои што ја утврдуваме, нели, дека пациентот се наоѓа во така наречената една многу стара класификација НИХ-4, што значи дека најчесто не може неколку метри да изоди или има симптоми дури и при лежење. И третото е дека било каква корективна хирургија друга или друг модалитет тераписки не би можел да помогне. Значи сите методи се исцрпени, сите можности се исцрпени и тоа е веќе последната опција. Точно така. Сите модалитети, сите можности за лекување се исцрпени и тоа е последната опција. Роберт, вие имате историја, семејна историја на срцева слабост. Кога ви се јавија првите проблеми? Првите симптоми 2021. 2021 Да, година. 2021. До тогаш немав некој, мислев дека е заморот. Нели често активна работа, физичка, но потоа се почна поинтензивно умор, додека не стигнав да се прегледам и да докажам дека е срцева слабост. И вашиот брат исто така страда од срцева слабост? Да, дефинитивно генетика. Ја имал истата татко ми диагноза? почина од тоа. Брат ми има ЕЛВАТ, апарат на батерии, која го поддржува срцето, поставено. Он го има поставено пред година и пол и исто и јас сега, последниот трансплантиран во Република. Како изгледаше животот пред операцијата? Можевте ли да одите последната година на работното место? Не, последната година, значи не можеш ништо да правиш више, не можеш да функционираш. Одење на 100 метра, одмарање од 30 секунди, качување на 5 скали, одмарање од 2 минути. Значи не активност никаква, буквално никаква, исхрана така. Значи не можеш да конзумираш ништо. Посебен режим на исхрана, на примање течности? Пробавме посебен режим. Течностите се забранети. Значи течности тогаш имаш 500 милилитри на 24 сати кои смеш да ги пиеш, бидејќи се абсорбира во организмот. Се напиеш ли повеќе доаѓа до отоци. Сигурно тоа тешко, особено во летен период, да речеме. Тоа е премногу тешко. Не знам како да го објаснам. Неверојатно тешко. Значи квалитетот на живот ви беше навистина многу лош. Со колкав процент на вашето срце функционираше? Остана на 18% ефективна работа на срцето. Тоа е премалку, професоре, така? 18%. Да, точно премалку е тоа, да. Сега, дали секој пациент кој што ќе дојде во една ваква ситуација да има 18-20% активност на срцето е веднаш кандидат за трансплантација на срце? Дали секој е во состојба да издржи една таква опсежна операција? Така,
практично ние ги евалуираме пациентите во детали пред да индицираме воопшто трансплантација и тоа треба да биде еден мултидисциплинарен главно тим, нели? Ги евалуираме во смисол дека можеме да ги направиме сите испитувања кои што ќе ја проценат реалната функција на срцето, а не само истисната фракција, која што во случајот во 18, така и скоро сите пациенти е помала од 20, кај сите пациенти е помала од 20. Постојат други детали во врска со тоа. Јас пред малку кажав кои се главните две причини заради кои што трансплантираме. Значи, очекувано животно доба под 1 година, ниха класификација 4, што значи дека пациентот има екстремно тешка симптоматологија, а потоа има многу други параметри кои што само ќе го потврдат тоа. Сега, од друга страна, не секој пациент кој што е во терминална срцева слабост е и кандидат за трансплантација, иако голем број од нив се. Зошто? Затоа што треба да се види и функцијата на останатите органи, да нема тешка дисфункција, дали респираторна, дали црнодробна, дали бубрежна, да таа слаба работа на срцето до тогаш не ги истрошила и останатите органи. Понатаму, да нема малигнитет кој што не е курабилен, постои курабилен малигнитет, меѓутоа во напредната фаза и да не е курабилен, да постои зависност од алкохол, зависност од дроги, да постојат некои тешки инфекции кои што се пропратни, нели, и кои што се некурабилни, нели, и така натаму, што значи дека пациентот треба во крајна инстанца да биде добро издиференциран за да може да се трансплантира во овој смисол, меѓутоа поголемиот број од пациентите и се. Постои уште една работа, многу е важна белодробната функција и отпорот на ниво на белодробните крвни садови кои што го мериме. И ако тој отпор е премногу голем, значи ако постои белодробна хипертензија, покачување на притисокот на ниво на белодробните крвни садови, токму така, тогаш го третираме тој пациент, доколку е таа реверзибилна или поправлива на некој начин, нели, хипертензија белодробна одиме понатаму, доколку не е, може и да го контраиндицираме како кандидат. Со други зборови, нели, има повеќе детали и повеќе моменти на кои што треба да се внимава, но повеќето од пациентите со end-stage heart failure или терминална срцева инсуфициенција се кандидати за трансплантација. Важна ли е возраста на пациентот? Да. Телесната маса прочитав дека ви е критериум? Да. Вака, што се однесува до возраста, знаете, многу критериуми во последно време се менуваат, медицината многу напредува. Животното доба не е веќе како што беше, животното доба е многу напреднато, што значи дека ако допред скоро, до 65 години беше пациент кој што би можел да биде кандидат за реципиент да добие срце, сега веќе е до 69 во САД, најверојатно во, нели, асоциацијата америчка, најверојатно и на ниво на европската ќе се смени, што значи дека и тие работи се менуваат, главно се трансплантира кај возраст до 65 години, што се однесува до реципиентот. Што се однесува до донорот, Тука веќе критериумот е поинаков. Поинаков е критериумот за женски донор помлада од 45 години, за машки донор помлад од 50 години, иако и тоа се менува и се зголемува границата, затоа што многу добро се евалуира актуелната функција на тоа срце, биолошката старост под наводници на тоа срце и така натаму. Така да тие моменти се менуваат, меѓутоа вака грубо кажано сепак некаде до 65 години за реципиент и 50 години за донор. Важно е колкав е градниот кош на примателот? Многу е важно, меѓутоа исто така генерално важи правилото да тежината на донорот не е помала од 20% од тежината на реципиентот, Значи, тука е многу не е важно. поголема од 40% од тежината на реципиентот. Оверсайзд срце може да имаме само, нели, во случај да постоела и третирана белодробна хипертензија и така натаму, не и се отприлика тоа се границите и повторно за одредена површина на телото, која што ние во медицината нарекуваме BSA, Body Surface Area, нели, одредена од 1,5 до 2,5 и така натаму. Без разлика, повеќето од донорите и реципиентите во оваа група може да влезат. Но не е критериум некој колку време бил на листата како кандидат за Вака, во трансплантација. принцип треба да е критериум, но во дадени случаи имаме, знаете, пациенти кои што
Ми имаме друга класификација, исто така една, и по нејза исто така може да се водиме, кај пациентите на кои што имплантираме механички срца. Механички срца, нели, како што пред малку Роберт спомена, бидејќи има неговиот брат. Така, како дестинациона терапија, во недостиг на срца за трансплантација. Дестинациона, што тоа значи? Тоа Дека еден значи ден дека ќе се ќе остане, не, дестинациона кај постарите ќе остане и ќе живее колку што ќе живее со тоа. А bridge to transplant, мост до трансплантација кај помладите луѓе, нели, што веројатно ќе биде случај со братот на Роберт, нели, таму каде што би можеле, кога ќе имаме донор, да го трансплантираме. Што сакам да кажам? Ние имаме и тука една класификација, не знам, по Интермакс, која што вели дека тие што се прва, втора група, се многу критични. Тие не би можели ни во месеци да преживеат, или тие и на инотропна терапија, значи на поддршка јака срцева, во болница би можеле да детериорираат и да ги изгубиме, и тогаш секако дека таквите пациенти имаат предност. А во целата група која што се слични пациенти по параметри, одиме според вейтинг листата. Од друга страна, нашата вейтинг листа треба да биде многу голема, а не е. Тука треба да ја подбутнеме целата македонска медицина напред. Роберт, на која возраст вие всушност го добивте срцето и колку време бевте на листата за чекање за трансплантација? 46 години, сега сум 47 за октомври направив, а септември 21 сум опериран, трансплантиран, а иначе од 21 кога отидов тамо, тогаш сум на списокот за трансплантација. Какво беше чувството кога разбравте дека треба да добиете ново срце? Дома фамилиарно ние бевме више разговарани за тоа уште година уназад, нели, дека кога би дошло некако до донор некој, дека нема да размислуваме, бидејќи се потежок и потежок животот и немаш функција никаква, и дека ќе прифатиме. Но ова беше екстремно брзо, значи од повикот од докторката до дека стигнам таму 30 минути само траеше. Можам да кажам тоа дека е многу добро, не размислував уопште, бев у заблуда, збунет. Зашто ти се јавуват и викат спреми си за 30 минути да си горе. Ти собереш што би имаш подоба, нели, пиджами и папучи, што ти треба, што би ти требало дека лежиш таму. Мислиш дека ќе лежиш некои добри 40 дена, 30 дена. И така да стигнав таму одма те презимат, немаш време за мислење, нели, почиња со спремање, бидејќи тоа професор може да каже колку трае срцето од вадење. Сето тоа детално ќе го продискутираме. Многу брзо идеше све и немав. Но вие ми споменавте дека пред да го добиете овој повик, сте применувале некоја нова медикаментозна терапија која ви дала големо подобрување. Имавте ли момент на дилема да си речете, ама еве сега ми е мене подобро, па може би вака би можел, не? Немав. За интересното збори ко медикаменти. А знаев дека тие кои секоја терапија на апчиња, на медикаменти, некогаш ќе престане да функционира. Не може да биде 20-30 години, нели? И затоа викам, ова е шансата, точно дека почнав да се враќам полека. Тоа е минимално, не е нешто дека е екстремно. Туку почнав да се движам. Тоа може до продавница да отидеш да се вратиш, прето не можеш ништо. И затоа не размислувам воопшто. Не размислувавте, а се надевавте дека ќе добиете срце? Не се надевав, да ти кажам. Највеќе се надевав откако ми кажа дека не можам ништо друго да примам, професорот како ми извести дека освен останува трансплантација. Значи, првите година дена, секој звонење од страна на нив, мене беше стресно. Знаеш, мислев дека тоа се комуникации тековни, како се кај сум дојден, колку се движам, како се движам, нели, комуникација со докторите, и после тоа више викам ова, што нели не се знае никогаш како, да е убаво да го оставам и да си тераме така како што останува, не може другше. Ви се јавија во моментот кога се спремавте да вечерате? Да. Многу јасно се сеќавате на тој момент. За среќа не јадевте? Да, за среќа не јадев. Ние седнавме на маса, до сопругата стана да доправи салата и ја викам, ајде ќе седнам до телевизорот додека прави салатата да вечераме. Звони телефонот, јас се јавувам, ми се јавува докторката со осмех. Ми вика, што правиш, добар ли си? Ја викам, одличен. Имаш ли нешто конзумирано храна последниве 4 сати? И ја гледам вака масата, мртов гладен. Ми се јаде, што ти кажам, гледам масата на место, викам нема. Па тогаш вика спреми се за 30 минути да си горе.
да знаеме што не чека, затоа вика те прашувам, иначе неизбежно беше јаден мора да идеш, нели? И така се случи тоа, тоа ќе Така се опатам случи, тој ден, да ќе појдете опатам цел на живот. она операција која што ви го промени сосема животот. Професоре, како одлучивте дека срцето од донорот е соодветно за, конкретно за Роберт, за одреден пациент, бидејќи при трансплантација, да речеме, на црниот дроб или пак на бубрезите, разбрав дека доволно само поклопување на крвната група. Дали е така и со срцето, или тука треба се поопсежни истражувања? Вие веќе наведавте дел од критериумите, но се прават ли некои анализи генетски? Видете, генетски во друг правец и за друга цел се прават, нели? Се прават анализи во смисол на таа така наречена хайлатипизација. Имено основно е да има соодветствување помеѓу крвните групи и помеѓу големината на реципиентот и донорот. И сега велиме дека дури и кај срцето полесно, без да се направат останатите инвестигации, но во бизи центри, таму каде што, или не центри, таму каде што не можеме брзо да го трансплантираме тоа срце, може да помине и така. Но апсолутно е индицирано и треба да се направи и така наречената хайлатипизација и што практично тоа би значило? Тоа практично би значило следно. Секој организам во своите клетки има на површината на клетките, на површината на органите, така наречени маркери, протеини, нели? Тие протеини се специфични за тој организам и кога некој друг протеин или ткиво или клетка ќе влезе во организмот, тој ја сваќа како страна и се бори против неа, нели? Сега, треба тој мечинг да се направи за да бидеме посигурни дека тоа срце ќе биде прифатено и дека најверојатно е многу мала можноста за отфрлање, особено за брзо отфрлање, нели? Постои хиперакутно, акутно и хронично отфрлање. И хиперакутното, практично со оваа инвестигација, во некои земји се прави најпрви така наречениот PLA панел реактив антибодис, па ако до одреден процент е во ред, тогаш не се прави хайлатипизација, меѓутоа тоа се моментите кога тоа срце од некаде патува од еден до друг град и кога самата трансплантација може да закасни. Ние имаме сосем доволно време да направиме тоа што треба, а тоа е таа хайлатипизација, нели? И соработка со Институтот за трансфузија и така натаму, затоа што се одвива во склоп на клиничкиот центар. Во единицата за интензивна нега при Карел, клиниката за анестезија и реанимација, лечи пациентот кој што би бил донор. Ние имаме листа на чекање на пациенти кои што би биле приматели, реципиенти на кои што ќе им се јавиме доколку видиме дека одговара, прво по големината на срцето, второ дали е тоа срце добро и трето веднаш потоа ја правиме таа хайлатипизација, бидејќи имаме доволно време од експлантација до имплантација, од тоа кога ќе се сложи фамилијата и така натаму, затоа што сме тука едноставно на 10 минути ни се институциите кои што ни требаат, нели, клиниката за анестезија каде што лежи пациентот кој што е донор, клиниката за кардиохирургија каде што се реципиентите или пациенти со кои што имаме контакт и од каде и да ќе може за еден час да дојде, нели, во Скопје, и клиниката за трансфузија каде што ја вршиме таа хайлатипизација. Така да влегуваме мощне посигурно, нели? И оној момент на хиперакутно отфрлање практично како да го надминуваме, затоа што знаеме дали има преформирани, нели, велиме антитела против евентуален, нели, донор. Така да во принцип треба да се направи, да речем, не треба да се направи само кај трансплантација на корнеја, тука сме сигурни. Кај сите останати треба да се направи, но во случај да се процени дека времето во кое што треба да се направи трансплантацијата е пократко и не може, тогаш може да помине и така, затоа што суштински се да типуваат крвните групи и големината на срцето. За колку време срцето од донорот треба да биде трансплантирано во телото на така, најмногу за 4 часа. Тоа е горната граница? Така, од моментот за експлантација до моментот на имплантација, додека тоа не почне да се перфундира, тоест да добива крв од самиот организам во кој што е дадено, затоа што е тој затворен круг. Тоа чука, крвта назад се враќа и кај него, нели? И тоа се само исхранува на друг начин, мислам на еден начин. Значи, 4 часа треба да помине, а ние секогаш тоа време го имаме. Објаснивте од кои причини? Да, објаснивте од физички едноставно причини, затоа што сме сите тука. Инаку, од друга страна, постои една друга работа во врска со донорството. Доколку пациентот
и ево единицата за интензивна нега при клиниката за анестезија и реанимација. И доколку сметаме дека е тој веќе готово, има мозочна смрт, дијагностицирана мозочна смрт. Од тој момент треба да се побара согласност од фамилијата и додека се добие, тоа срце треба да се одржи и добро да се одржи. Затоа што сите промени од минорни кон мајорни на мртвиот, на умрениот мозок, ќе имаат брзо реперкусија и врз тоа срце. Ме разбирате? Ако донорот не се чува добро, 50% од срцата за 24 часа ќе се изгубат. Ме разбирате? Иако ние главно тој тајминг го имаме. Што е многу важно, споменавте, значи тоа е голема предност. Роберт, знаевте ли колку е сложена операцијата? Бев информиран. Да, читав. Навлегов доста и прекинав бидејќи поднатака више ми беше малце така. Подобро никогаш да не се знае се, така? Да, дефинитивно е подобро. Значи, грешко воопшто што си почел, не треба ништо да гледаш, не треба да пратиш на интернет, ова треба да слушаш само професионалци, ништо друго. Дефинитивно. Немавте прашања кога влеговте во болницата? Не. Во однос на ризиците, ништо? Ништо. Пред тоа бев информиран од професорот, кога ми испуштија после прегледите, пошто тие се тие прегледи, белодробно, бубрези, тамо лежав 7 дена, додека се прегледат све, цел организам, колку е здрав организмот. И имав информации дека се знае дека е сложена, дека кај нас се сите успешни, така да немаше што да размислам и да прашам баш пред да те внесат во влегов нас. Но имавте ли некаков страв кога влеговте во операционата сала? Па не, прво бев премногу збунет. Нели, цел персонал мора да им се заблагодарам на цел персонал во кардиохирургија. Сите се позитивни, те бодрат, додека те спремат, значи се така се смеат, се со тебе да избега она лоша негативна енергија на тебе, што нормално дека се плашиш, знаеш кај одиш, не знаеш дали ќе се вратиш, колку и да е позитивно мислата. И затоа немав прашања, немав ништо, беше премногу брзо кај мене, буквално брзо, значи од спремање директно во сала и више не се сеќаш ништо, нели се будиш опериран, не знаеш ни колку часа те оперирале, ни како, ни зашто, и после тоа не прашував. Не прашувавте ништо? Така, може би е најдобро да нема премногу прашања кога се работи за ваков сложен зафат. Кога отворив очи дека сум во болница, дека сватив дека е све поминато кој што треба. И тоа. Тоа беше најважно. Колку е сложена, професоре, операцијата? Бидејќи нели треба да се извади срцето, да се стави ново, па како циркулира крвта во тоа време? Мозокот мора да добие кислород, органите. Точно така. Крвта на реципиентот циркулира на тој начин што е како и кај сите пациенти кои што имаат операција на срце ставен на машина за вонтелесен крвоток. И тоа е машина за вештачки срце и плуќа која што функционира саат, 2, 3, нели? Додека се врши целата процедура. И тука е оксигениран целиот организам, сите органи, сето тоа се предвидува со низа параметри, со низа титрирања во наводници. Можеме да видиме и фотографии кои што ни ги испративте, како сето тоа изгледа. Тоа е веќе трансплантирано срце, да. Тоа е веќе трансплантирано срце. Ова е градниот кош без срце. Овде е експлантирано, нема срце воопшто. И сега тука ќе трансплантира. Ова е срцето на веројатно донорот кое што нели е спремно за да се имплантира надвор од организмот. Тоа е веднаш како ќе проработи срцето, вака изгледа, нели? Значи кога ќе го ставите, веројатно треба некаков импулс за да почне да пулсира? Најчесто спонтаниот импулс е тој кој што ќе му даде ритам, а секогаш имаме и бека пейсмейкер или го вклучуваме и на пейсмейкер и така, но тој има спонтан ритам, нели? Така, ова е исто така. Ова е срцето кое што ќе треба да се трансплантира. Значи треба некаква подготовка претходно. Тоа е подготовка. Срцето се експлантира. Во моментот пред да се експлантира му се администрира една солуција која што течност која што треба да ги заштити неговите енергетски, да ги презервира неговите енергетски резерви во моментот, така. Потоа се става во ладно, затоа што хипотермијата е најдобар начин да се презервира, затоа што не троши, нели? Хибернира, би рекле. И потоа нели се вади од таа кеса каде што го има сето тоа и полека се припрема за трансплантација, ова е откако е веќе трансплантирано срцето. Колку време трае оперативниот зафат? Операцијата, вклучувајќи експлантацијата на постоечкото срце кај реципиентот, бидејќи паралелно почнуваме кога ќе слушнеме дека во едната сала почнуваме со експлантација на сите органи, нели тука е се најпрви, нели и бубрези, црн дроб,
на крајот срце. Овде се почнува ова сала со отварање, со поставување на пациентот на машина, со експлантација на постоечкото срце. Во тој момент веќе доаѓа другото срце. Сето заедно трае околу 4 часа, со тоа што пациентот е на таа машина за вонтелесен крвоток околу 2 часа, а останатото е све останато што се случува околу тоа, преди и после, нели? Значи, околу 4 часа би требало целата интервенција да трае. И потоа пациентот го префрлате во единицата за интензивна нега, иако е тоа ново срце, сепак се дава малку сапорт, како и кај операции на срце, се дава сапорт од лекови, нели? И потоа во единицата за интензивна нега, поставен на респиратор, на машина за вештачко дишење, нели? До утрината најчесто, и ако се сите параметри добри, се вади од респираторот, почнува спонтано да диши, ден, два, три, се уште има некоја поддршка, полека се исклучува таа поддршка и така. Сега во моментот на имплантација мора на организмот на реципиентот да му се дадат имуносупресиви. Веднаш се почнува во Што значи имуносупресив, да ни објасните? Тоа се лекови кои што ќе го спречат имуниот одговор на организмот да го разбере тоа срце како страно, а тоа е страно, нели? Затоа потоа и малку се плашиме од инфекции, бидејќи имуниот одговор е тој кој што се бори со инфекциите, а ние малку го гушиме истиот, нели? Значи затоа се плашиме од инфекции и потоа треба да внимава пациентот за за евентуално да не се инфицира, тој ќе се инфицира, ќе се лечи со антибиотици, на обични или банални инфекции и така натаму, и тоа сепак треба да се биде внимателен. И тоа што Роберт во моментов носи маска е затоа што е и зимски период на грип и се уште ковидот не е, нели, што се вели завршен, се уште има спорадични случаи на истиот, нели, и затоа иначе во принцип не е потребно да се носи маска, нели. Но сепак во студиото мора предпазливо да се биде така. Голем број од луѓето, 98-9% се враќаат во таа од 4 ниха класа 1. Значи, во нормална состојба. Нормална состојба, а половина од нив се враќаат во редовен работен однос затоа што сакаат, одреден број се на парт-тајм, на време работно, некои може и да се пензионираат или да не работат доколку сакаат, да бидат на боледување продолжено или да не работат или да се пензионираат. Сега, малку тој момент и мене не ми е јасен во врска со тоа, затоа што нашите пациенти, нели, главно, кај еден само од нашите пациенти го имавме тој проблем и го решивме на сосем друг начин, не и се. Сакам да кажам дека 98-9% од пациентите се враќаат и го имаат оној, го нарекуваме Бартел индекс 100, значи се враќаат во сосема нормална функционална состојба. Имуносупресивите мора да се земаат доживотно. Имуносупресивите мора да се земаат доживотно и првиот момент е што се имуносупримира одговорот на организмот, па малку се плашиме од инфекции. Вториот момент е што и тие имаат некое, како и секој лек, нели, знаат да имаат некое друго дејство. Значи, може некош да не се поднесуваат добро? Може, не да не се поднесуваат, да оди кон хипертензија, хиперлипидемија, пациентот оштетување на бубрезите, меѓутоа во одреден процент, и тоа го надминуваме, и со тоа се бориме, и тоа го контролираме, нели? И затоа се контролираат пациентите и така. Како се чувствувавте после операцијата? Па, првите неколку дена бев збунет, не знам што се случило, се уште, нели, се болки имаш, не мрдаш, не смеш сам да стануваш, не смеш да се движиш, не смеш ништо, а после тоа, после третиот ден, од како сватив дека све е во ред со мене, дека можам да зборам, да мрдам, да не се плашам, веднаш почнав со вежби, тамо, за да можам, нели, да се движам, сам да станувам. Така. Четвртиот ден више почнав да се движам и деветиот ден бев дома. На нозе, без поддршка, без ништо. Значи голема промена, напредов драматична. максимално, така да дадов се од себе и бев презадоволен, зашто можам се тоа да го правам и да се движам. Како тече опоравувањето? Колку често сега правите контроли? Веќе 4,5 месеци се поминати од трансплантацијата. Контролите се само давање на крв од вена, се беа еднаш неделно, секој четврток, сега ќе биде еднаш месечно, значи све се сведува на подолго. Нема некои екстремни контроли, пешачам од 6 до 10 километри секој ден. До 10 километри? Да, сега толку ја пешачено, без замор, без проблеми на исхрана, значи... Значи добивте шанса за еден нов и квалитетен на 20 живот. години што сум бил така, можам да кажам дека сега
се осеќам. Одлично. Многу сум задоволен, презадоволен. Професоре, колку контроли се потребни кај пациентите? Читав дека понекогаш треба се прави некоја биопсија на миокардот кај пациентите. Правиме на одреден период биопсија, почесто во текот на првата година околу 3 до 4, потоа на 6 месеци и така. Тоа е ендомиокардна биопсија за која што сме исто така спремни и обучени, дел од нашиот тим, кој што ќе види дали има некоја веќе реакција на организмот спрема Значи, во однос на... ткива од срцето, всушност, така? Од внатрешниот дел, да. И што испитувате на се таков испитува начин? дали се тие клетки на ендотелот веќе нападнати од... Аха, значи дали има антитела, дали го напаѓа телото? Така, во тој случај зголемувата во тој случај, да, се тактизира малку со терапијата, се зголемува терапијата, евентуално се менува. Немаме голем диапазон на промена, главно се тие неколку добри имуносупресиви денес, нели? Можеме еден-два да смениме, меѓутоа сепак знаеме до кај сме, што правиме, како правиме и така. Колка е успешноста на овие операции? Каков е животниот век потоа? Така. Или се прават 5 годишни анализи, 10 годишни? Така. Успешноста е мощна голема. Јас се надам дека во иднина ќе биде поголема токму со напредокот на медицината во правец на овие лекови имуносупресивни. Зашто хирургијата, интензивната нега, диагностиката, сето тоа е апсолвирано и сето тоа е до перфекционизам доведено. Но и тоа самите лекови, нели, да се супримира одговорот на организмот. Инаку имаме повеќе од 90% едногодишно, повеќе од 85 веќе 90% 5 годишно, имаме повеќе од 50% 13 годишно, има многу кои што живеат 20-25 години, сега скоро во Канада почина пациент кој што анегдотално 35 години после трансплантацијата живееше и така натаму. Со други зборови, мощна е благодарна таа работа, сега мораме да признаеме дека тоа секоја голема операција, нели, може да има ризик и секоја голема операција, голем дел од нив, велиме од нешто друго ќе, нели, ќе се заврши животот не од тоа, меѓутоа секоја носи со себе ризик, па велиме дека life expectancy, нели, очекувано животно доба за таа и таа операција или после не знам операција на карцином во таа фаза и така натаму е толку, што значи дека и за ова зборуваме за така нешто, иако пациентите не треба да размислуваат за такво нешто, а зборувајќи за такво нешто, процентите се навистина охрабрувачки, да. Што е многу важно. Апсолутно, да. Роберт, знаете чие срце чука во вашите гради? Да, знам. Во моите гради чука женско срце. Сега ќе ги поздравам фамилијата Миткови од Секирник, Драган Митков, сопругот на донаторката, со неговите 3 прекрасни ќерки. Се уште се неам видено, ради состојбава, нели, на грипови ново, јас се уште се штитам, нели, многу имаат волја да се видат, презадоволни се од тоа што срцето на нивната мајка и сопруга е кај мене. И така да, точно за кога за таа прекрасна фамилија која се одлучила на таков чекор. Алтруистички, хуман. Тоа е поголема храброст него мојата. Зборувате со големи емоции кога станува. Еве мене ми се насолзија очите. Планирате, значи, наскоро да се сретнете, да се видите? Ова весно. Они имаат голема желба, а ја уште поголема. Така да ќе се види брзо. Професоре, бараат пациентите да знаат кој им го донирал срцето, колку често? Па да, најчесто бараат. Најчесто бараат и знаат. Најчесто бараат и знаат. Со тоа што скоро сите донори, мислам, наши досега беа жени. Дали имаш еден наш, скоро сите беа жени. Повеќе има донори жени, а реципиенти мажи. И процентуално во светот е така. Повеќе има донори жени, а реципиенти мажи. Така да, таков е отприлика примерот и кај нас. Сега дали ќе се пресади женско срце во мажи или обратно, навистина нема некој посебно значение, да. Дали ова срце што чука кај вас во градите веќе го чувствувате како свое? Го чувствувам како свое, али се уште психички не. Се уште не знам дека тоа се десило, секој се пипаш, дали е тоа така, дали знаеш, се проверуваш на еден начин, али да, осеќаш дека више функционира нешто нормално, кој има сила, кој е лупа, кој ќе се забрзаш, кој ќе се растрчаш, кога пред тоа не можеше да се деси, нели? Премногу беше слабо, не се задишуваш, збориш нормално, комуницираш. Емотивно ве промени се тоа? Емотивно би рекол дека сигурно не ме промени,
А за друго не знам, баш не ги знам навиките какви биле и што имало донорот, Така, некогаш нели? вела дека луѓе со трансплантирано срце или со некој орган понекогаш имаат некаква навика нова, да речеме не пиеле кафе, па почува да пијат кафе, иако се тоа Може, анекдотално. ке мене не сум го примет, освен што премногу, мислам, не премногу пута, 5 пати се зголемени емоциите. Значи, ептен се зголемени, не знам од која причина, може била емотивна личност. Такви прашања не сум им поставил, нели, се уште не сакам да ги враќам да мислат на тоа какво е што е, али кога ги се видам ќе дознам сигурно дознаете да повеќе каква информации. личност била, предпоставувам да. Ќе ми кажат све за нивната мајка, особено трите кирки, тоа не можам да кажам одлични. Професоре, кој се може да биде донор? Ние издвоивме, можеме тука да видиме еден телоп. Кој се може да биде донор, да. Да, кој се Видите може вака, да биде донор, ме трогна се тоа што го да. слушнавме премалку. Мо интересува сега Еве, јас компатибилен по АБО составот на крвта, може да појасните, да издвоивме некои работи. Овие работи ги споменавме сите, Да, нели? ги споменавме, Овие ги но споменавме ете. сите работи. Во принцип, донор е пациент кој што е во мозочна смрт. Така? Што значи тоа мозочна смрт не е исто што и кома, така? Па не. Значи, зошто? Затоа што мозочна смрт значи дека не постои никаква мозочна функција. Значи, замрени се сите мозочни функции. А таа во себе, тој термин во себе ги инволвира кома, отсуство на рефлекси на мозочното стебло и апнеа. Тој пациент не може да диши доколку не е на респиратор. Разбирате? Значи, тоа се трите момента кои што ќе го дефинираат терминот мозочна смрт, кој што понатаму покрај вака клинички ќе се докаже и со сете ангиографија, која што обавезно ја правиме, на која што ќе се види дека нема проток и на која што ќе се види дека нема разлика меѓу сивата и белата мозочна маса. Тоа е се збришано, разбирате. Тогаш не е јасно дека се работи за мозочна смрт. Сега, тоа е прво, да е во мозочна смрт. Второ, нема ограничувања, кога велиме кома како првиот елемент во дефиницијата на мозочна смрт, кома од позната причина. Значи, кома од позната причина. И во случајот каде што имаме донори, значи, имаме дали траума, директно траума на глава, дали имаме руптура на аневризма нели во мозокот, па дури и карцином мозочен, доколку нема нели далечни манифестации, спаѓа во групата на пациенти кои што би можеле да бидат донори, ако боледува од тоа, а е веќе во мозочна смрт. Сега од тој момент, нели, кога ќе дефинираме мозочна смрт, се разговара со фамилиите и треба тие органи да се одржат во прв ред срцето, кое што најтешко ќе се одржи до моментот на трансплантацијата. Затоа што има низа на збеднување кои што ги диктира мозокот. Како тој умрел, тој диктира низа на збеднување. Може да оди пациентот во тахикардија, брадикардија, да направи инфаркт, да има едем, да направи поголем отпор, хипертензија, па поголем отпор на крвните садови, па под поголема пресија, под поголем отпор да пумпа тоа срце и низа ослободување, велиме ние симпатичко едно друго, низа работи, хернијација срца, оток и потоа кила мозочна. Значи брзо треба да се реагира во тие моменти. Тој дел од мозокот наречен хипоталамус е исклучително чувствителен. Значи треба да знае како се одржи тоа срце и се разбира брзо. Ден-два, нека е до 3, не, ден-два секако, но да се знае како да се одржи тоа срце. А ние веќе имаме обучен тим за тоа. Што е исклучително важно, бидејќи имаме на вистина голем стручен тим, бидејќи се прават успешни трансплантации. Колку се направени до сега? 8 трансплантации до сега се направени. Можевме и повеќе, и затоа е добро вака кога разговараме сите заедно и со пациенти да и така. Да се поттикне органодарителството. Еве, Хрватска е лидер во органодарителство и трансплантации во светот, прочитав, значи не само во регионот. Точно. Па како тие го постигнале тоа? Хрватска е лидер затоа што во трансплантации, затоа што е лидер во органодарителство. Тоа е едно со друго, нели? Во принцип треба околу 15, велиме на 1 милион население, треба да имаме оптимално 15 до 20 дарители генерално. Хрватска има до 30 дарители на милион население. 25 околу има, околу 25 има дарители, донори на 1 милион население. И затоа е и водечка и по трансплантациите на сите органи, а меѓу другото и на срце. Како тоа го постигнале? Прво, сигурно со добри кампањи медиумски, во кои што учествуваат и професионалци и пациенти,
А второ, веројатно и свеста на населението е доволно висока. Сигурно Да. доволно висока и ве сега се работи кај нас на тоа, се охрабруваат луѓе да подпишат дали може некој од нас да има некаков документ дека ете доколку се случи мозочна смрт, сме расположени за органодарителство. Постои ли таков правен момент кај нас? Во принцип, знаете што? Во светот има такви картички. Има. Ние како и во Хрватска сме сите дарители, но има право нашата фамилија да каже дека не сака член од фамилијата да донира орган. Иначе по правило во суштина сме сите дарители. Меѓутоа фамилијата има право да го каже последниот збор, да каже сега друго е тоа со картичка и така натаму, не знам. Има колеги што се занимаваат со тоа, нашата координаторка за трансплантација генерално и законот и така натаму, меѓутоа јавноста можеби не знае, ние сме сите по дефолт дарители, доколку фамилијата се согласи за таков чекор. Колку лица се на листата за чекање на листата за чекање за трансплантација на срце кај нас? Ова е сличен проблем исто како и органодарителството. Зошто? Има десетина лица кои што се на листата на трансплантација, ги има многу повеќе. Мораме покрај свеста за органодарителство да ги ангажираме и да ги инволвираме и матичните лекари, и матичните интернисти, и другите, во нашиот случај кардиолошки куќи низ Републиката, во други случаи другите нефролошки, уролошки, гастроентеролошки и така натаму куќи низ Републиката, а не само клиничкиот центар. Да се мисли на тоа, да се знае кога, што, како. Замислете, 0,4%, 0,5% од населението во светот, во западниот свет, каде што по болестите само спаѓаме и ние, нели, има некој облик на heart failure, на срцева слабост. Да не израчунаме колку е тоа за Македонија, навистина би ми било тешко да изговорам бројката. Што тоа значи? Тоа значи дека некој од нив се уште може да се третираат со лекови, кај некој мора да се имплантира некој девајс со интервентна процедура кардиолошка, нели, налик на пейсмейкерите. Потоа имаме еден геп, една празнина и потоа се пациенти дека кои што треба да се трансплантира срце или доколку нема срце одиме со механичка потпора, ventricular assist device, велиме механичка потпора, која што може да биде еднострана само на левото срце или обострана и на левото и на десното срце, практично се стават два такви девајси. Значи бројката е многу поголема. Роберт, контактирате со останатите пациенти кои што имаат трансплантација на срце? Дали сте си меѓусебна поддршка? Да, контактирам со тројца пациенти, тоест двајца пациенти и една пациентка. Па поддршка, они више поминале се многу порано од мене, поминале кај нив се онака све поедноставно. Да кажам, почетните проблеми ги имаат заборавено и ги оставаат и не сакаат да разговараат за нив, што мислам дека тоа е многу во ред. Да, за секакви информации кои специјални, нели, имаме некои лекови кои кај нас ги држат само една аптека, кои само таму ги набавуваме, така е со државата склучено, па до случајност тие се дават точно до денот. Значи, ако ти падне, ти се скрши или нешто, немаш втора шанса, туку се помагаме едни со други. Некој има вишак, му ја смалиле дозата од 2 на 1 или 1,5, па му останале некој апче, па така па си дава. помагате меѓусебно. Иначе многу контактираме, особено со Иван првиот, пошто таму се гледаме секој кој е у кардиохирургија, разговараме едно така. Така ве работи кај вас, да. Убаво е да имате контакти и да си давате поддршка меѓусебно. Планирате откако ќе се оправите сосема, да се вратите на работа? Размислувате што понатаму? Па не размислувам да работам, а да се вратам на истата работа не размислувам. Моите размислувате да се ангажирате нешто и во професионалниот свет, во професионалниот живот да се реализирате, бидејќи самата работа психолошки, и физички, психолошки те одржава, мислам, благопријатно. Да, некако. Вие имате 3 деца. 3. Болеста во вашето семејство се наследува по машка линија? По машка линија. Имате син? Имам син. Размислувате да правите некакви генетски анализи, прегледи, потребни се? Генетска анализа не сме направиле, али контрола направив.
Значи, одма после случкава, мене кој ми се случи откривањето, и после операцијава сватив дека е премногу сериозна работата и го однесов на редовна контрола кога идев јас, го семав и него. Закажавме на мој термин преглед кај нив, го прегледа, нема ништо, али еднаш годишно сепак мора да иде на контрола, да се следи, за да се види на време. Многу побитно е, значи да се открие на време каде не може да дојде до толкаво оштетување, кој што беше кај мене, да кажам. Кога ги откриваш последните моменти дека нешто не е уред. Роберт, ја ви посакувам многу добро здравје. Благодарам. Успешен и квалитетен живот. Благодарам. Без никакви проблеми во иднина, бидејќи на вистина поминавте низ една неубава животна епизода, но сепак со среќен крај, би рекла. сега е убаво. Професоре, да продолжите уште многу успешни вакви зафати да изведувате и многу успеси во работата. Благодарам. Се надевам дека ќе се крени свесноста за органодарителството, дека се повеќе трансплантации ќе се прават кај нас, што повеќе луѓе ќе имаат шанса за нов живот со туѓо срце, кое што со текот на времето ќе стане нивно. Точно така. Ви благодарам многу, уште еднаш. Благодарам и нас. Почитувани, тука ја заокружуваме денешната тема амбуланта. Имајте пријатен ден.